Од денеска угостителските објекти и рестораните ќе работат до 21 часот. Оваа одлука ја донесе владата и со неа се укинува ограничувањето на работното време на угостителските објекти за работа до 18 часот, што стапи во сила на 18 декември 2020 година. Но угостителите сѐ уште незадоволни. Велат дека трошоците се сѐ поголеми, а ќе мора да отпуштаат и дел од персоналот. Па ние од искуства, како што се соочуваме повеќе од, кажи речи, година време, се соочуваме со корона кризата и од големи искуства и гледајќи како граѓаните ги почитуваат мерките што се предложени од министерот, цело време ги држат дистанците, потребите што се за безбедност на своето здравје и на најблиските, и сметаме дека може да се продолжи и нешто повеќе од тоа, бидејќи обемот на работа е многу паднат и се смета дека и персоналот е намален. Тоа е еден ланец што сите сме малку застанати со работа или па потребно е да се направи некои подобри мерки што ќе може да работиме до покасно, за да може да се зголеми обемот на работа, за да може да се покриеват наеми, сите потреби што се за персоналот, за хигиена. Следната недела ќе се разгледа можноста за продолжување на работното време на угостителските објекти по 21 часот, но како што рече вчера вицепремиерот за економски прашања Фатмир Битики, секоја мерка што се носи мора да оди паралелно со примарната цел, а тоа е здравјето на граѓаните. Независната угостителска комора пак чека покана за средба со владата, на која и дава рок до 25 јануари да ги усвои нивните барања за креирање посебни мерки за директна помош и поддршка на угостителската индустрија.